На мое лично задоволство, на задоволство на граѓаните на општина Босилово, а верувам и на задоволство на граѓаните на општина Ново Село, во тек е реализација на последната фаза на локалниот пат Бориево – Колешино. Реализацијата на овој патен правец е од исклучително значење за економскиот развој на овој регион. Како најпрво, со реализација на овој патен правец ќе се овозможи развој на туризмот во подбеласичкиот регион и поврзување на убавините на Беласица со Моноспитоско блато и поврзување со потогражданскиот регион. Исто така, реализацијата на овој патен правец е од исклучителна важност за развој на земјоделието, со што се создаваат услови за поевтин и побрз и поекономичен транспорт на земјоделски производи. Она што е особено важно за граѓаните на Колешино и за граѓаните на Бориево, преку овој патен правец ќе се овозможи пристап до голема површина на обработливо земјоделско земјиште. Исто така, патниот правец Бориево – Колешино овозможува и развој на сообраќајот во овој регион, бидејќи овозможува поврзување на граѓаните од Колешино, од овој дел на Ново Село со регионалниот пат А4, кој што води кон границата кон Бугарија. Сѐ на сѐ станува збор за еден исклучително важен патен правец, како за општина Босилово, така и за општина Ново Село и за развој на целокупниот регион. Во тек е последната фаза од реализација, што всушност е можеби и најтешката фаза, затоа што еден дел од патот и не е трасиран, меѓутоа се надевам дека многу брзо, како што рече и градоначалникот, за месец дена очекувам овој патен правец да биде завршен и да може граѓаните да го користат. Благодарам.